Биткоин во последниот период покажува јасна слабост и цената почна да се спушта под нивоата што долго време беа важни за одржување на стабилност. Кога ќе се движи вака, логично е вниманието да се насочи кон следната силна зона, а тоа е околу 75.700 долари. Тоа е место каде што цената и претходно реагирало кога имало вакви посериозни корекции. Биткоин моментално е околу 30% под својот врв. Тоа покажува дека сме во фаза каде што пазарот се смирува после долгиот раст, и ако слабењето продолжи, не е исклучено цената да стигне и до пониски нивоа. Во минатото, околу 52.800 долари имало појак интерес и поголема активност на купување, па затоа и ова ниво се гледа како следна точка што цената може да ја тестира. И покрај моменталниот пад, има зголемена активност кај поголемите играчи, што значи дека на уште пониски цени може повторно да се појави посилен интерес. Тоа засега не го менува трендот, но покажува дека долните нивоа не се игнорирани. Прашањето е дали биткоин ќе падне до зоната околу 75.700 пред повторно да се стабилизира.